Започнуваме нов месец април, но како што е традицијата, во април ја имаме, нели, априлјадата, априли лили, маскембале, оној ден кога што, како што кажав, најповеќе се радуваат децата, а со нив верувам и вие, со внучињата, родителите и така натаму. Веќе на линија ја имаме колешката Бисера, која што, ете, од лице место, од прва рака ќе ни сподели како, ете, овој ден, иако малку облачен, но верувам ќе биде многу весел и убав, ќе ни каже како, ете, поминува 1 април. Бисера, ти посакувам добро утро. Верувам дека утрото го започнавте убаво, можеби со некоја шега која што ќе ја споделите во продолжение. Повелете. Така, Верча, добро утро и до тебе, добро утро и до сите наши гледачи кои редовно ја следат програмата на Канал 5 и Здраво Македонија. Токму така, 1 април, ден на шегата, ден кога можеме да се шегуваме едни меѓу други, но и да се маскираме. А 1 април е највозбудлив и најинтересен за децата, па по тој повод дојдовме во градинката Пролет, во групата на штрумфовите, да слушнеме какви маски имаат тие ова утро, што ги маскираа нивните родители или баби, дедовци, сите кои се вклучија во маскирањето. Многу дечиња имаме тука, многу забава, многу смеа. Ќе има и музика од кога ќе го завршиме разговорот со сите нив. А јас ќе почнам од овој батко тука да ми каже, јас мислам дека е Бетмен, така? Во Бетмен си маскиран? Да, ќе потврдат и другарчињата дека е во Бетмен. А како се викаш? Максим. Максим, многу ти убава маската, Максим, а до тебе другар ти Спајдермен, така? Да, во Спајдермен си маскиран. Да. А како се викаш? Бога Јордановски. Браво, име и презиме ни кажа. А другарчето до тебе во што е маскиран? Во Спајдермен. И ти си во Спајдермен, браво. А како се викаш, бидејќи не те гледаме, цел си ни покри. Калин. Како? Калин. Браво, многу убаво имаш. Црвената боја ни преовладува. А ти, девојче, да ми кажеш како се викаш? Црвенка па. Ти си Црвенка па. А како ти е името? Јоана. Јоана, многу си слатка. Кој ти ја направи оваа убава маска? Мама. Браво за мама, многу е креативна. Ама да пазиш, позади тебе јас го гледам волкот. Да не те изеде волкот. Нема да те изеде. Волку, нема да не изедеш Црвенка па. Не знам. Ќе размислиш, нели? Немој да ни ја јадеш, види колку ни е слатка. Како се вика волкот, ќе ни каже? Јан. Браво, многу убава маска имаш. Кој ти ја направи маската? Кој ти помогна? Мама. Браво за мама и за Црвенка па и волкот, да си се чувате и да си се пазите. А тука има една принцезичка. Како се викаш? Лија. Многу си слатка. Што си ти денеска? Во што си маскирана? Let it go. Let it go, Елса, еве ни помага Јоана во Елса. А до тебе кој е овој, на Хулк ми личи? Да? Амер се вика он. Како се вика? Ќе ни каже, ајде, баткото, како се викаш? Амер. Многу убава маска имаш, Хулк си? Браво. А девојчето до тебе со убаво венче? Како се викаш? Калина. Калина, Калина. Ти си Сирена? Да? Леле, сите маски ви ги погодив. Мама ти ја направи маската? Кој? Кој ти помогна да се маскираш? Со тато. Со тато, па браво и за татковците, и за мајките, и за татковците. А девојчето до тебе? Ана. Ана се викаш? Кажи како се викаш. Ана. Браво. Ана, многу си слатка, Ана. Во што си маскирана? Мислам дека е јуникорн, нели? Да. Да. Многу убав јуникорн. Мама го направи јуникорнот. Браво за сите мајки и татковци. И тука ни е и учителката, која што ни ги чува овие дечиња. Добро утро, учителке Маја. Ни се скривте позади децата. Многу се убави сите дечиња маскирани. Ви благодарам. А вие што ви е маската? Или тајна маска? Па, госпоѓа. Госпоѓа, госпоѓа Маја. Тука имаме уште едно детенце, се вика? Кажи како се викаме? Ведран? Вега. Ведран, браво, срце. Како, што маска имаш ти ова утро? Вега. Клоун, браво. Клоун, браво, многу убава маска. Многу убава маска, да, многу интересна. Мама ја направи, со мама и тато ја правиш? Да. Ку, ка. Да, браво. Многу убава маска имаш. А другарчето до тебе? Како се викаш? Лука. Кажи како се. Лука? Да. А што е оваа маска? Ракета ми личи мене. Да? Леле, многу креативна маска. Мама помогна да се облечете? И тато, и мама, и тетка ми. И тато, и мама, и тета. Поздрав за сите. Ево уште еден батко што не се гледа, ама личи на Спајдер. Како се викаш? Спајдермен. Спајдермен. Леле, многу убава маска. А како се вика Спајдермен? Има име? Да. Како се викаш? Огнен. Огнен, многу убаво име имаш. А до тебе баткото се вика? Супермен. Ти си Супермен, браво. А како се викаш? Рукотеп Кики. Браво. А кој ти помогна да бидеш толку многу убав? Мама? Мама и тато? И мама и тато, сите помагаат. А ти, батко, како се викаш? Карин. Ти си крокодил, така? Дино. А, Дино си, леле, извини, мене па на крокодил ми заличи. Дино, многу убава маска имаш. А другарката до тебе се вика? Мија. Браво. А кажи ми, во што си ти маскирана денес? Елса. Во Елса, да, личиш на Елса, да. И јас ги знам цртаните. Многу си убава. Мама и тато помагаа да се облечеме вака? Да? Браво. Девојчето до тебе како се вика? Како се викаш? Деда. Браво. А ти си бубамар? Да. Браво, многу убава маска. А девојчето до тебе со периката која што од преска ја местиме со учителката, како се викаш, срце? Уна. Браво. Што си ти? Принцеза? Принцеза? Многу си слатка. Другарката до тебе? Како се викаш? Карла. А, многу си слатка. Ти што си маскирана? Во Елса. Во Елса. А ти, срце, колку си убава со плетенката лилакова, како се викаш? Полина. Полина, Полина, во што си маскирана? Во Руми. Во Руми, да, Руми има лилакова плетенка. А ти, срце? Како се викаш? Мила. Мила, многу си слатка. Ти си бубамарка? Бубамарка? Како? На перутка. Пеперутка си ти, многу си убава. И девојчето до тебе, како се вика? Се викам Дарија. Дарија, и ти си пеперутка? Да. И многу сте слатки сите, да знаете. Ете ве слушнаа сите гледачи во што сте маскирани, браво за сите мајки, татковци, тетки, баби, дедовци, кои што ве маскира. Ќе им кажеме вака чао на сите и 1 април денеска ќе се шегуваме. Браво! Сега со учителката ќе пеете песнички, ќе се забавувате, ќе уживате, надвор врне, нема многу да шетате надвор, ама тука ќе уживате. Преубави сте. Преслатки и многу се мирни. Верча, многу ни се мирни овие дечиња од градинката Пролет, кажавме од групата на Штрумфовите, најразлични маски од хероите, принцези, Црвенка па ја видовме, волкот го видовме, кој што верувам нема да ја изеде Црвенка па до крајот на овој ден. Многу креативни и поздрав за сите родители кои што учествуваат во маскирањето на децата. Денеска денот ќе го поминеме забавно, ќе се шегуваме и ќе уживаме. Верча? Така е, Бисера, ти благодарам многу за, еве, оваа убава позитивна енергија која ни ја споделивте со дечињата, иако времето и временските услови надвор се такви какви што се, но верувам дека тоа нема да влијае на расположението и дека навистина денеска, како за среда, сите ќе имаме убав и среќен ден.